Оставка на актуелниот претседател на Сојузот на пензионери на Македонија, Станка Трајковска, денес на протест во Свети Николе побара Здружението достоинствен живот. По нејзини, така да речам, замисли или остварувања или не знам што, се гордее дека тоа го направиле тие заедно со Здружението, не е точно. Значи, борбата наша беше заедничка на сите иницијативни одбори, ние сме 42. Да кажам веднаш за тоа, еве тука имате список, можете да погледнете дека зад мене стојат луѓе, пензионери од Свети Николе и од Штип, претставници. Значи, список на кој што има 2700 потписи кои што даваат поддршка за линеарно покачување. Здружението ја демантира Трајковска во нејзините заложби дека Сојузот е заслужен за линеарното покачување на пензиите за 5000 денари, од кои половината веќе е исплатена. А сега истите тие пензионери, значи, бараме разрешување на госпоѓата Станка Трајковска од функцијата претседател или нејзина оставка, бидејќи таа не ни даде поддршка за линеарно покачување, туку беше за процентуално покачување на пензиите. И зашто? Заради тоа што сме ние некаде околу 250.000 пензионери кои што ја зимаат онаа ставка до некои си 18, 20.000 денари, немаме веќе доверба и потреба од нејзе како претседател, затоа што не ги застапува нашите права. Здружението не отстапува од ова барање, надевајќи се на негова мощне брза реализација.